криминал во работењето на општина Охрид. Пред нашите очи се врши деградација на централното градско подрачје, деградација на секоја педа слободно атрактивно земјиште, непоправливо уништување на ликот на Охрид заради интерес на сомнителна група на таканаречени инвеститори. Дали ова се прави заради личните интереси на досегашниот градоначалник Александар Петрески? Во рака имам еден документ кој што се однесува на договор склучен помеѓу една фирма, градежна фирма, која што има побарувања кон општина Охрид. Меѓутоа, со овој документ се гледа дека оваа градежна фирма склучува договор со приватно лице. Лицето се вика Игор Калајџиевски, инаку е познат како шеф на кабинетот на господинот Александар Петрески, каде што на ова лице му се даваат, значи, со договор за купопродажба, два станови во Струга, на атрактивна локација покрај самото езеро. Тука можете да видите, значи, локацијата, зградата во Струга, кои што имаат квадратури од 72,90 метри квадратни, 72,80 метри квадратни, во вкупна вредност од 85 963.000 евра, значи со пресметан ДДВ. Меѓутоа, интересно дека целиот износ за становите се плаќа по пат на компензација, односно со изјава за компензација, помеѓу шефот на кабинетот на Александар Петрески и оваа приватна фирма од Охрид. Исто така интересно дека оваа фирма па сега гради на улица Даме Груев, значи, стамбена зграда, која што ја доби по интересна постапка од општината Охрид. Прашуваме кои се личните интереси и дали има лични интереси на Александар Петрески во ваквите договори и уште колку вакви договори се склучени за време на мандатот на Александар Петрески помеѓу него и таканаречените инвеститори, кои што со своите стамбени градби го окупира централното градско подрачје и сите атрактивни локации кои што постоеа во центарот на град Охрид. Ние, се разбира, сите овие доказни материјали со кои што располагаме, значи снимки, ЦД-а, договорот кој што ни е доставен, ќе ги доставиме до надлежните органи, односно до Министерството за внатрешни работи, за тие да направат истражување каде се ќе ги доведе овој случај и какви се интереси се вклучени на Александар Петрески во реализацијата на овој случај. Благодарам. Која е градежната фирма? Не можам да кажам сега, зашто е интересно. Значи, Дебо инженеринг, тоа е ло. Чекај, како? Дебо инженеринг. Дебо инженеринг. Дебо инженеринг. Прави по света. Лицето е Никола Талешки. Како се презиме? Никола Талешки, Cash Partners. Лицето кое што е купувач е, значи, оди преку приватна фирма која што се нарекува Евроинвест 2007, управител Игор Калајџиевски.